Ќе продолжиме со следниот наш, ако можам гостин да го наречам, бидејќи е мој колега од овде од Канал 5 телевизија. Повторно нешто дискутираме за нешто што е споменато, па не е вистина, па те иритира пред се како човек, второ како новинар, трето како новинар и професионалец кој што работиш во тој медиум и така натаму и така натаму. Ке слушате да малку повеќе за што станува збор. Добро утро за колегата Александар Диновски. Добро утро, Роберт. Фала на поканата. Воопшто не се чувствувам како гостин. Да, затоа е да, не знам што како да те најавам, ајде. Ќе кажам како да. Гостин во емисија моментално, бидејќи сега ти си од другата страна, нели треба да одговориш на она што ќе го дискутираме и ќе те прашам. Некакви забелешки кои што се најдоа во најновиот извештај на Европската комисија против расизам и некаква нетолеранција, спомената Канал 5 телевизија, и кога сметаш дека правиш нешто добро и корисно, би рекол сега, професионално за општеството, посебно за одредена некоја група на граѓани, едноставно, како велат луѓето, ти се враќа на еден поинаков и друг начин. Па, не јас лично, току телевизијата да. Беше посочена како медиум во кој наводно се кажале некои работи против бугарите, била навредена бугарската заедница во Македонија, и нас искрено ни падна чудни, бевме изненадени, па поту и разочарани, зашто единствениот медиум во Македонија кој што собра храброст после 30 години независност да ги повика македонските бугари во програма во живо, во само вистина да го да ги кажат своите маки, да речеме вака најнародски, и добивме ние многу критики, да речеме, од македонците кои што се чувствуваат како македонци во оваа држава, зашто ги пренесуваме ставовите на македонските бугари кои што многу често се во конфликт со мејнстрип поимањето на провоцираат око... намерно правите да. Така. Меѓутоа, нашата телевизија се најде во извештај на Советот на Европа, во кој што се наведува дека тие тамо слушнале дека има обвинување, сега го цитирам, слушнале дека има обвинување дека понекогаш на Канал 5 телевизија бил кажан некој термин кој што ги навредува бугарите во Македонија. И сега, бидејќи во вести, ние не можеме да кажеме ништо, ни на каре памет, ни такво нешто не може да ни текне, ниту е дозволено тоа. И единствената логика е дека тоа би се направило на емисијата само вистина, или тоа е практично најгледаната дебатна емисија политичка во државата. И размислиме кој би можел тоа да каже, и направивме една ретроспектива и видовме дека некои делови во некои моменти, во некои гостувања, гостите кажале нешто што може би некој го свати како навреда. Меѓутоа, од друга страна, бидејќи се работи за програма во живо, јас како водител или другите мои колешки и колеги, секогаш се оградуваме, скажуваме, после ме побарале да се извини, имавме прилог вчера, се оградувавме од тие ставови. Меѓутоа, како и да е, големата слика е дека во Македонија и Канал 5 беше своевидна авангарда во, ајде да речам, од подземјето вадењето на македонски бугари, зборам за нивните ставови, да кажат луѓето во програма во живо што мака си имаат. Да. И ете, бевме посочени како телевизија во која што се ширило говор на омраза или биле кажувани некои работи негативно против бугарите. Искрено, уште еднаш ќе повторам, не очекувавме такво нешто. Делово не сериозно, слушнавме, па... Да, дека они им дека слушнале дека некој некогаш нешто кажал, ниту да се навиде кој што, кога, зашто, како, буквално така на фрлано, колку што разбрав и дека телевизијата ќе си можно и ќе правна разврска ќе си бара нова, бидејќи ајде сега ние не бараме некој да не тапша по рамо и да ни каже браво, ова го направивте, меѓутоа кога успеавме на некој начин да ги слушнеме и македонските бугари, да видиме што мак имат и на тој начин да се чуеме, да се разбереме и да можеме заедно напред да отидеме, ние бевме стајани во некој контекст кој што тотално не личи. Поготово од сите телевизии, сег да има контакти емисии, сег да се уват луѓе ужива, секој ужива програма, знаеш, ти, Роберт, најдобро сите може значи, би тука, вака, секој може да, се да се каже. Тоа вака му доаѓа. Значи, сега, ние, бидеќи да дискутираме со гледачи секојдневно, ќе се јави некој така, ќе каже нешто, ќе спушти телефон. Да. И ќе кажат, еве, во емисијата на Роберт има говор на омраза. А ти си се оградил, си го исключил, да. Сега додиме да го камшикуваме, ако не. Така, значи, кажа ли веднаш... Сепак е демократија, нели? И затворил веднаш телефон. Да. И готово. Да. Е, сега, нашите гости тоа може би некој кажа, ли покрај тоа што многу добро се сетјам кога сме имале такви, да речем, критични емисии, имало некои моменти кои што били на граница,
Али ние телевизијата официјално сме се извиниле и сме се оградиле. Ако и сме кажале ако ова случајно некој навреди, ние се извинуваме и се оградуваме, сме барале од гостино да се извини. И се знаеш што е најинтересно? Вчера го правиме прилогот и ни се јавуваат од голем број македонски здруженија на македонски бугари. Ги има повеќе со циркулира. Тоа сакам да нивниот стап и да ќе го гледат тоа. Да, па ги имаш у прилогот ти, да. Ти, значи сега бугарите од Македонија реагираат зошто се напаѓа Канал 5. Кога Канал 5 е единствениот медиум кој што нив им даде простор да кажат нешто. Така? Да. И добиваме критики од другата страна, ако условно кажеме, сите сме македонци, нели само различно се чувствуваме. Се доаѓаме ситуација оние кои што, нели, се заштитени да кажеме од западот во овој случај, дека нешто се правило против, застанат во наша одбрана, реално да кажам. Роберт, мојата лична предпоставка е дека некој го избуткал ова. Да, сигурно. Да го избуткал и да се наведе токму само Канал 5. Да. Меѓутоа тоа што е интересно е што вчера вечер ми најави овие здруженија дека тие ќе се здружат, дека ќе напишат едно заедничко писмо каде што ќе се потпишат практично сите здруженија на бугарите во Македонија и ќе реагираат официјално дека тоа што е посочено на Канал 5 е тешка неправда, дека тоа е единствениот медиум кој што работеше да за тие да можат да се слушнат. Практично тоа им беше каналот на комуникација со јавноста. Дали таа страна да што ние секогаш сме ги пренесувале македонските бугари мислат тоа и тоа или вакви такви се, меѓутоа никогаш немало можност да ги слушнеме во живо што мислат. Ние таа шанса им ја дадовме бидејќи уредувачката политика и водството на телевизијата беше убедено дека тоа е начинот на кој што може да се решат проблемите, не да ги стигматизираме, не да ги тргаме. Не, тие јодат во бугарски телевизии кажуваат во Македонија се дешава ово и ово и ова, немаме права вакви и вакви така. Океј, повели дојди не во Бугарија, пошто ти си македонски граѓан, дојди дома, еве ти Канал 5 ти дава можност. Кажи си што имаш, од другата страна имаш друг човек што најчесто нема како твоите ставови, сочети ги ставовите и јавноста нека суди. Да, и тоа се случува. И мене ми кажуваше еден господин вчера Митко Ѓорѓиев се вика од Струмици има здружение Мост, ми се јави ми кажа дека јас од кога почнав на Канал 5 да гостувам на емисијата, веќе и со моите сограѓани македонци, да. Дека сите сме македонци, нели ти имаат со бугарска самосвест, ние сме си Ясно. Со македонска самосвест, вика почнав да комуницираат со мене поотворено и да зборуваме за проблемите. Тоа е еден позитивен импулс што треба да Нормално, се направи. Тоа е поента. Така, тоа беше целата поента. Меѓутоа еве кога ние пак ќе кажам, не очекувавме никој да не фали, тоа е наша одговорност како медиум да работиме за доброто на општеството, нели коректор на општеството да треба да бидат медиумите. Не, не едно тело кое што практично треба да ги афирмира овие работи и да ги поддржува сестрано Совет на Европа, така, да, со работка. И ние бевме посочени. Ама пак, пак мојата лична предпоставка ќе кажам е дека некој избуткал тоа да биде, очигледно некој што не му е може би толку мерак што работи некој за подобрување на односите, бидејќи ако има добри односи, нема да може да се ги преработи, дека што се ги преба меѓу време. Сметаш дека нешто политичко има, дека можно е во последно во овој момент? Некој избиткал. Не може случајно да се најде Канал 5. Од нигде никаде, така? Да, поготоа слушнав дека имало говор на омраза против Бугарите. Тоа е несериозно. Да. Тоа е од да ја да кажам дома, абе мене братучет имам еден јоцо братучет у Германија, и он има еден друг Михајло и тој му кажа, ја чисто да ви кажам дека најверојатно таму кој ти пренесе јоцо, да, кој него Дизелдоров кажа да. Дека Роберт, не знам, нешто таму. Да. Има така е приказната прилика. Го кажавме ставот на македонските бугари, кажавме како од прилика ќе реагира и Канал 5 да видиме изјавата на директорот Иван Мирчевски токму на нова прашање. Станува збор за тело под рамките на Советот на Европа, кое што се занимава општо со дискриминација од секоја форма, не е само за бугарите, тука и ЛГБТ заедница, и албанците, и македонците, односно така натаму. И да, тоа се во право, дека е фрапантно што телото само кое што се несу, кое што ја работела тоа анализа во самиот свој извештај користи термин кој што е непоимивлив во правниот промет, ниту пак во некој друг извештај дека слушнале обвинувања за спорадични именувања на втората фраза, која што претходно набројле две фрази. Втората фраза се е чип проститут или ефтини проститутки. Наводно на Канал 5 се слушаат такви фрази во прилозите на нашите новинари. Тоа е фрапантно, тоа е тешка клевета, тешка навреда и напишав еден пост на социјалната мрежа LinkedIn, во која што го повикав и Советот на Европа да се извини, да се ги избрише тој термин. Ние постојано велевме дека сите имаат право да излезат во Канал 5 и да го кажат свој став. Каков и да е, дали некому се допаги или не. Е, токму таа телевизија која што е единствена, сега се наоѓа
наметата на Советот на Европа, сега не можам директно да речам на Советот на Европа како тело, но една нивна секција, ако можам така да ја наречам, која што тврди дека слушнала, внимавайте, слушнала без никакви докази. Не можете вие да напишете никаков репорт, никаков извештај и да обвините на телевизија дека таму имало такво нешто. Генерално тоа е тоа што го зборуваме, да. Интересно е како се вика еден професор од Синсинати, тој е веќе американски граѓанин, Иван Динев Иванов, тој е професор на Синсинати, мислам, многу, да речем, виден универзитет. Меѓутоа, човек од Пиринска Македонија ние што, да. Што велиме, да, меѓутоа со бугарска самосвест, со бугарски чувства, добро говори македонски, два пати не беше во само вистина, тој вчера ми напиша мејл и го видел прилогот и кажа, бе, молам Александар да ме цитирате дека ова што ве ставила Советот во Европа во ваков извештај е тешка небулоза. Јас лично, еве како интелектуалец и како бугарин, некој што работи во овие односи, да. Сум благодарен на Канал 5 што е единствена телевизија што ме покани и што ми даде можност еден час у живо да кажам што мислам за оваа проблематика. Да, ја би препорачал овие кои што не го гледале прилогот на колегата Вединовски, малку повеќе запознаат и со има таму изјави од некои поранешни изданија на само вистина, каде што ќе видите конкретно ако не сте гледале или ќе се подсетите за кој зашто точно станува збор. Недната си мислам ти. И на другата сум јас, да, имав таква среќа, да. Малце да ми се тие дебати што беа жестоки со македонските бугари, јас да ги водам, прва се испадна добро и рекоа ја има искуство. Не се нафаќа други или? Не се нафаќа, да ти кажам така се погоди, да. И ми беше и предизвик и на мене и на уредништото телевизијата малце тој диалог да го отвориме, така што направивме една низа и пак ќе кажам, многу имаме критики, што им давате простор, но вие гледате не навредуваат вака така и точно имаше многу работи што кажа што беа многу, ја лично бев навреден во емисијата. Разбирам. Меѓутоа тоа не беше во ниту еден начин наведено во извештај на Советот на Европа, а беше наведено дека на Канал 5 дека слушнале, дека некој кажал дека повремено имало говорно омраза против бугарите, сам тако нешто не постои практично се за непостоечка работа. За непостоечка работа. Зборуваме, али ете пак ќе кажам очигледно тоа некој го избуткава. Да. Ќе споменам само вистина. Еве, ќе се заражам малку и на тоа настранова. Започнуваме нова сезона. Се зборам во множина бидејќи се чувствувам дели како дел од самиот медиум. Има некои новини, не само вистина, нели Здраво Македонија веќе се на големо се подготвува да започне нова сезона, при тоа славејќи и полнолетство. Не може тоа гледачи да уветам, ја ви го гледам, веќе контурите се гледат на новото студио и можам да кажам дека станува феноменално ќе изгледа. Мислам дека од понеделник почнува да така. Од понеделник. Да. Гледачите ќе може да гледат да ви гледат вас и онака убави многу поубав амбиент и тоа што го спремате ви честитам, се надевам дека ќе биде се супер. Да, ти благодарам. Очекувам успешна сезона и за само вистина. Претпоставам дека со нетрпение очекувате сите колеги од информативна да започне, веќе започна. Веќе започна, Роберто, тоа што веќе го најавивте, имаме еден новитет. Не знам дали ти текнува дека првите години е шеста сезона. Имаше една поголема интеракција со гледачите, а тоа што нивните постови, да, коментари на Facebook профил се појавуваат. Сега тоа малце ќе го апдейтнаме на повисоко ниво. И веќе од понеделник, ако не се лажам, ќе има можност самите гледачи и директно со прашања, со коментари да се вклучуваат во самата емисија. На тој начин сакаме да направиме поатрактивна, да речеме, и уште повеќе да ја доближиме до гледачите, бидејќи само вистина, па и Канал 5 е една од редките емисии и телевизија, кај што буквално има простор секој да каже. И од помалку бројните и поголемите политички партии, власт, опозиција, заедници, и помалку бројни заедници, музичари, сите да зборуваме за политика. Пошто нашето мото е дека мораме да се чуеме за да се разбереме. Да. Така што ова е уште еден обид и оваа година емисијата уште повеќе да доближиме гледачите, бидејќи бројките покажуваат дека нивната доверба што ни ја даваат нас е навистина голема и тоа не само што ласка, меѓутоа е представува и одговорност цело време да се надоградуваме и да видиме се подобри и подобри. Да, претпоставам дека вам како тим кој што сте дел од информативна ви е плюс, или за предизвикате една нова сезона како млади луѓе и новинари. И како што велат во спортот, таму
таа старостна граница вие 20 години така да. Добро, јас сум малце повеќе од 20 нешто години, или фала ти овде си го запомнам. Зборам за просекот, така. Да. Така. Па и просекот е малце повеќе, али сите сме младолики. Да. Да, добро се одржуваме и над се створи, да речеме, една химија тука Елизабета Галевска, која што е, да речеме, новинарска легенда. Во Македонија сите многу научивме од неа. Тука е секако и колешките кои што се, да речеме, малце помлади. Јас тука некаде усредина се борам да инклирирам кон помладите, мислам дека ми успева. И тука ни е и Гоце Михајловски, нели како наш главен одговорен уредник, да, со неговото само интервју во четврток. Има освежување и кај него. Тоа си останува, така? Да, си останува. Малце, да речеме, стилски освежено и студиото негово. Ти изгледа Канал 5 од една недела од сега, малце издигната на повисоко ниво, визуелно, да речем. Добро, да, тоа е нормално што треба да се случува и треба да се. Абсолютно. И треба да се случува. Сакам да привршам со тебе, бидејќи имаше некои 8-9 минути, да не вклучувам сега некои гледачите да дискутираме. Се поклопува се тоа што го дискутираме, што го отвориме како тема денеска, со она што е актуелно. Не знам, сега ние често ги следиме, нели, вие посебно, тие уставни измени, некаков договор, нешто што предизвикува човек да се посомнева дека нешто намерно се прави, дека но што нешто од некаде ќе изнедри за да некој подклекне и слично. За нешто се случи, не знам. Се ме прашуваш дали последните турбуленции може да придонесат уставните измени се случат? Па јас се обидам на овака пуна. Да. Значи. Никој не знае. Значи сега еве пошто се работи за утринска програма да не блегуваме некои тешки не анализи мора, да ги замаруваме гледачите од сабеле, меѓутоа е многу многу нејасно. ВМРО-ДПМНЕ како партија, да речеме, прилично монолитна во својот став дека нема. Е, наслов, да... гледај. Кој потпалува војна во ВМРО-ДПМНЕ? Епа, очигледно војна се случува. Послед поранешниот пример сега во Будимпешта Никола Гриевски е малце актуелен. Ја мислам дека во политиката дека нема ништо случајно и дека таймингот кога нешто да се случува е многу поважно отколку што се случува. Мислам важно е што се случува, меѓутоа таймингот е многу многу важен. Влегуваме во, да речеме, во онаа црвена зона временска, кај што политичарите кажаа дека мора да се напри конечниот обид, зборувам за власта, за уставните измени. 31 ноември не завршува скринингот. Да. После 31 ноември треба да биде се готово за да можеме со Албанија да ги продолжиме преговорите. Меѓутоа, како што се одвиваат работите, малце тешко дека ќе го фатиме тој воз. Има проблеми, знаеме сите, во комуникацијата меѓу власта и опозицијата. Опозицијата вика не прифаќаме уставни измени под бугарски диктат, власта вила ова е историска шанса кога што не смееме да се пуштаме и тие два наратива постојат, меѓутоа сега се отвара еден нов фронт, тоа е Мисковски-Гуриевски, ќе видиме како тоа ќе реагира. Вчера вечер читав дека дел од раководството и функционирите на ВМРО-ДПМНЕ преку социјалните мрежи веќе му даваат отворена подршка на актуелниот председател Христијан Мицковски. Така што мислам дека за да видиме како ова ќе се развива, дека ќе биде потребно уште недела две, ама повторно ќе кажам дека времето е многу кратко и дека набрзо ќе се види како ќе мора да има климакс ова цела ситуација во Македонија, така што ќе биде интересно како иде, па ќе видиме што ќе се случува. Да. Меѓу другото поентата ми е, ете, кога веќе ги споменавме и новите сезони, новата година пред нас, календарски зборам за медиумите. Планот ми е да имаме некаква поголема соработка со вас, со моите колеги, барем менаж во неделата, дискутирајќи за зона што е актуелно. Без разлика, дали тоа ќе биде здравство, дали ќе биде мими, дали ќе биде политика ти, Михаела, или економија со Ката. Значи, нешто што би сакал малку повеќе да се подискутира, значи да не се слушта само на страна на не знам на политичарите или на тој што ја носи таа одлука, туку некои што навистина се на терен работат за тоа. Да, така. Го пласираат како информации, знаат. Да. Знаеш зашто е тоа добро? Затоа што на пример вестите многу често се конзервативен формат, нели? И тука ние зборуваме и тоа е тоа. Малце сме ограничени, кога ќе можеме вака во утринска програма дојме да разговараме со тебе, ќе можеме вака малце на понареден начин и посватливо да ги кажеме работи, така мислам дека многу полесно ќе допреме до гледача да имат на поголема слика што се случува. Да, бидејќи пак ќе кажам, значи вие сте тие кои што секојдено ги следат и работи и далеку дека не сте информирани пред се, дали освен од оние кои што ги носат самите одлуки, така да ние сме тука кога да, ќе не повикаш ќе засимнеме. Да. Ајде ќе дослободаме последни 5 минути и ти благодарам за гостувањето, ако можам така да кажам условно, па
се гледаме нека друга прилика со почетокот и на новата сезона. Меѓу другото, оваа година и Канал 5 слави четврт век. Да. 25 години, така да... Тоа е добра бројка. Имаме неколку јубилеа, да. Добра бројка е тоа. Мене лично ми е дел, што сум Тимот тука, ќе отидам на прославата. Нормално. Ќе се видиме тамо и уште еднаш да ви честитам и да ви посакам среќа со новата сценографија веќе од следната недела. И уште еднаш да им кажам гледачите дека ќе имат навистина што да видат. Благодарам уште еднаш.